Сите кои ќе сакаат да купат автомобил, бела техника или пак гарнитура поскапа од 500 евра, од утре нема да можат да платат во кеш. Плаќањето ќе мора да го извршат само преку платежна картичка или со уплатници во банка. Стапуваат на сила законските измени во Законот за спречување перење пари и финансирање на тероризам, со кои плаќањето во кеш е дозволено само за сметка до 500 евра. Граѓаните чуле за новиот закон, повеќето што ги анкетиравме сметаат дека ова ограничување повеќе ги засега побогатите слоеви. Ние немаме тоа. 10.000 пензии има, не може толку пари да вратиме ние. Тоа е некој што взимат пари, големи пити ги тие. Што настави? Мора све да оди преку трансакцијска и преку сметка. Не може во кеш. Еднаш треба да се научиме да плаќаме и да ги почитуваме законите за плаќање. Тоа со шеверателизија преку картичка да сака да направат, ама пари што нема, картичка ќе земе, картичка не може да земе. Па најверојатно тие експерти има што го пресметале тоа и па да знаат подобро тие. Собствениците на маркети реагираа на оваа одлука, велејќи дека на тој начин ќе им се намали прометот, но законското ограничување власта го правда како алатка за борба против сивата економија и спречувањето на пуштање пари во промет од сомнително потекло. Ние за прв пат имаме стратегија како земја за борба против сивата економија, веќе за прв пат и преземавме сериозни мерки, на пример во законот за спречување на перење пари, каде што го намаливме лимитот на кеш плаќања, тоа е едно од последните мерки, нешто така работиме заедно со управата за јавни приходи на подобрување на системите во управата. Прагот најпрво беше на 2000 евра, потоа се намали на 1000, за на крајот одлуката за дозволено плаќање во кеш да е максимална сума до 500 евра. Ограничувањето важи и за физичките лица и за фирмите. Паричната казна за прекршување на законот се движи од 5000 до 80.000 евра.